Вие, како владеачко мнозинство, ке прифатевте да не ги губиме овие 12 дена непотребно, туку амандмански ке реагиравте на постоечкото законско решение и гужвите на бензинските, паниката меѓу луѓето, несигурността кај граѓаните, неизвестноста на компаниите, ке го решевте, а тоа сега оди на ваше конто и е ваша и само ваша заслуга сето она што се случува. И сега денеска глумите загрижени, дека вие ги спасувате граѓаните, а во суштина вие ги доведовте до овде. Доколку сакавте пред две недели, овие измени ќе беа изгласани. Ние може да зборуваме колку сакаме и за исти настови на закони или за закон за ДДВ, закон за акцизи, за различно гледање на работите. Сепак, бидејќи станува збор за сериозна состојба, сите заедно треба да размислуваме кои се последиците од одлуките кои што ние ги носиме заедно. Денес имаме на дневен ред две точки, кои што се дел од пакетот од 26 мерки кои што владата ги донесе пред некој период, заедно со коморите, заедно со синдикатите, заедно со потрошувачите, заедно затоа што последиците од оваа криза, светска, наметната криза, европска криза, економска криза, ги носиме сите ние. Во ситуација кога се носат итни закони, треба да сме предострожни сите. Седиме од 3 саат, ве чекаме да се соберете за кворум. Тука се гледа вашата сериозност. Ама немојте да злоупотребувате сега, за да ви има во вести сега во 7 саат, го злоупотребувате процедуралното обраќање и исечат вашите медиуми по 10 секунди. Срамото е ова што правите.